Ај, чекај, нека да снима па. Е, сега може да го видите Трпески Никола од село Сушица со неговиот татко, кој има точно 80 години. И една. 81, влезен е во 81. Дегустација на скарата прави. И Никола Трпески прави скара традиционална од семејството За роден денот Трпески, за роден денот мој. Еве, може да погледнете како ја прави скарата. Значи, ова е една од ретките скари кои може да се пробаат во ова подрачје. Еве го заедно со татко му, ја пробува скарата, да видиме еден коментар од татко му, што ќе кажи, како е скарата. Ја честитам прво роден денот. Фала, фала. Да ти бидат 80. Амин Боже, амин Боже. И 100. Амин Боже. Роден ден. Мене да ме стигнеш, речи. И мене да ме стигнеш. А ја до 104, чо. Така имаме договор. Да, да. Свадбите да се редат сега. Амин Боже. Да играм, да доживам да играм. Да, ќе биде, ќе биде. Како е, сега прашува, дали ти се допадна? Супер е. А џигерчето сабале што го правевме тоа, какво беше? Супер. И џигерчето, и па ми даде онде. Пак, па добро, ти татко си ми се. Добро, тука иначе гостин е и Никола. Да, да, ја и зетот мој од сестра ми. Ти честитам роденденот. Што вика, уште 120 години да доживееш. Фала, фала, исто на сите да ви се врати. Убаво џезме си. Е, тоа ни е интересно да ни кажете дали ви се допаѓа скарата. Нормално, е, како што можете да видите, мајсторот на скарата си го прави своето. Заслужува. Е, погледнете како се прави скарата. Тука гостин е исто така и братот на мојата девојка Маре, Бојан. Како ќе кажете скарата, како ви се допаѓа? Екстра. Изедовте еден сендвич, екстра е, одлично. Се честитам роден ден. Фала, благодарам, да ви се врати и вас, да живиме сите, да бидеме здрави и живи. Иначе тука музика има пуштено, на него телевизорот е изваден надвор. Група Фаворити, а? Можеш ли само за кратко да снимаш што не сервира ја моментално? Еве, сега моментално сервира ова. Џигерче ќе. А, ва, ва. Еве, сега може да видите џигерот како го имаат спремено. А дали ова е предвремено спремено? Предвремено маринирано, од пред три дена маринирано е. Пред три дена е спремно и сега за да се колено во Печково кај фамилијата. Од Печково, специјално. Маринирано. Значи годе од специјално, добро. Прво се реди од сланината малу, да не лепи. Добро. Вака, да не лепи. На решетките да не лепи џигерот. Лепи џигерот. Да може да биде тазе. Да. Да, вака. И после се реди. А кој ќе проба, треба да порасне после. Добро. Што се вика касни и порасне. Еве, значи овде каса прими е ова се вика. Да. Ние додека мезиме овде, еве може да видите, има од оздола снимено. Ако може да снимите ова. Сега, момент. Ова да се сними вака. Дали ги задоволува потребите? Е, сега каса прими е полна. Може малце да расечеме и да пробаме. Да, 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 да. Така, мене нигде ме немаше. Вака, еве, сега ја ќе ја преземам камерата. Ова е инаку славеникот кој што, еве, уште еднаш рука да му дадам за стварно направениот добра атмосфера, да не речем. Добро. Ете. Ќе те видиме повторно. Ајде, сега мора да мезиме, извините.